почитувани медиуми, почитувани граѓани. Пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ повторно со сите сили се обидува да ги спречи реформите во правосудството и да ги блокира процесите кои што значат успешна борба со криминалот и правдата за сите. Преку блокади на законски решенија, со поднесување на повеќе стотици амандмани, пратениците од ВМРО-ДПМНЕ сакаат да го спречат изгласувањето на клучни закони за кои имаме целосна поддршка од Европската Унија. Таков пример е и законот за Академија за суди и јавни обвинители, кој на денешната собраниска седница е во второ читање, а пратениците на ВМРО-ДПМНЕ на дополнетиот предлог на законот поднесоа преку 900 амандмани. Сосема е јасна намерата на опозицијата да го блокира во целост законот кој треба да обезбеди создавање и креирање на квалитетни суди и јавни обвинители. И овој предлог закон, всушност, ја има клучната улога во она што значи вистинска кадровска политика на правосудството. За овој предлог закон владеачкото мнозинство на комисиска седница преку конструктивна дебата прифати повеќе амандмани поднесени од опозицијата и неколку амандмани кои што беа поднесени и од страна на опозицијата. Беа прифатени и чинам два комисиски, предложени, прифатени два комисиски амандмани. И кога мислевме дека дојдовме до решение, се случи ова класична блокада со преку 900 амандмани. Очигледно е дека ВМРО-ДПМНЕ не е заинтересирана за носење на квалитетни законски решенија, ниту пак е вистински заинтересирана за реформите во правосудството. Единствено зашто ВМРО-ДПМНЕ е заинтересирана е да го штити она судство кое дели селективна правда и кое ги штити нивните партиски функционери кои го прекршиле законот. Ние како одговорно владеачко мнозинство тоа нема да го дозволиме. Одговорност за секој сторен криминал и секоја злоупотреба на парите на граѓаните мора да има и ќе има. И покрај сите блокади, реформите во судството ќе се спроведат и Република Северна Македонија полека, но сигурно ќе добие правосуден систем кој ќе биде гарант на правна држава, држава во која што законите ќе важат подеднакво за сите. Ви благодарам.